Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате: Дури 2168 слободни места за редовни студенти нуди Универзитетот Гоце Делчев Штип. Првиот уписен рок е од 20 до 22 август, а се нудат и нови студиски програми кои ќе донесат европски квалитет. Од марш за ангелите на музика во паркот во Кочани. Лавина реакции за тридневното одбележување на Петровден во Кочани. Семејствата на починатите бараат да нема прослава. Градоначалникот Крстевски вели болката не се заборава, но мора да се надмине заеднички. Големиот број пожари на отворено во државата дополнително го загадуваат воздухот. Најголем дел од согорените честички се канцерогени. Дополнително горат и депонии заради ненавремено управување со отпад. Пробиштипјанец фатен со 1,94 промиле алкохол во крвта. Билтените на секторот за внатрешни работи Штип секојдневно полни со прекршоци во сообраќајот. Мнозинството граѓани на терен во Штип согласни дека сообраќајната култура речиси да не постои. Со вестите почнуваме веднаш по рекламите. Останете со нас.